Јас единствено мислам, бидејќи како човек кој што има искуство во Америка, има свои компании, а исто се разбира, доста имам познавање од берзата, подолго време и ден денес инвестирам и работам на берзата, пратам цела оваа ситуација, кои индустрии одат напред, кои индустрии се одат надолу, кои пропаѓаат фирми и така натаму. Значи, ние можеме многу да направиме за Македонија. Единствен спас за Македонија е да се развие една врвна европска светска економија. Тоа значи финансирање, огромна сума на пари секоја година. Јас како демократ спомнувам секогаш, ние треба да доделуваме секоја година по 2 милијарди долари, тие пари да одат исклучиво за капитални проекти. Капитални проекти се единствено проекти како фирми, фабрики и така натаму, електроцентрали за производство на струја. Бидејќи ние не само што ќе ги инвестираме тие пари во економијата, ќе произведуваме нешто, дали е струја, дали е, се извинувам, дали се други производи, ние можеме тие производи после да ги продаваме. Ако се работи за струја, секако ние употребуваме струја, увезуваме по некоја скапа цена.